Веројатно, како секој нормален човек би се чувствувал, така и јас, чувството е непријатно. Но секако е обврска, како секој граѓанин, повикан да сведочи, да дојде, согласно законот, и да го изврши тоа што е граѓанска должност. Јас бев повикан да сведочам, дојдов, сведочив и секако немам нешто посебно да додадам или одземам во тој дел, заради тоа што не им е лесно на овие луѓе внатре кои што се обвинети луѓе, не би сакал јас дополнително да додавам нешто. Зошто сте убедени дека немале храброст да ве убијат? Ете, дури и оној кој што е осомничен дека носел оружје ве прашуваше дали сте убеден во тоа дека не е храбар. Претседател на влада сум, зборував за тоа внатре во судот, не би зборувал јавно, заради тоа што мислам дека не е потребно јавно да зборувам за тоа. Од причини што Македонија оди напред, живее едно ново време, поразлично од 27 април 2017 година, така да ниту граѓаните би сакал да ги навраќам на тој момент, ниту јас би сакал да се навраќам на тој момент. Ги чувствувавте ли прашањата како закани? Се закани јавно. Значи, останам доследен да не навлегувам во суштината на тоа што беше внатре разговарано, заради тоа што мислам дека нема потреба. За вас чудно што сѐ уште организаторите не се откриени? Тоа е обврска на истрагата, веројатно можеби судскиот процес нешто ќе утврди или не знам. Како и сите граѓани, така и јас чекам разрешница на овој случај. Ако има докази за таа работа, веројатно тоа ќе се утврди. Ако нема докази, веројатно ќе се продолжи со истрагата. Јас не можам да кажам ништо повеќе од тоа што стварно таму го кажав на сите прашања, и на обвинителот, и на одбраната, и на судот. Премиере, адут на одбраната и дефинитивно е дека се обидуваат да докажат дека народот влегол внатре само заради револтот на начинот на кој што избран претседател на собрание. Вие денеска бевте шкрт внатре во судот. Сакавте ли тоа да го соопштите на пресконференција? Вие само кажавте дека беше прекинат. Само јас да ја потсетам јавноста во тој дел, еве, да не громорозните слики ги враќаме назад, туку 30 и неколку дена собранието беше блокирано. Собранието донесе одлука согласно устав, закон и деловник и со мнозинството од пратениците избра претседател, кој што понатаму логично очекуваше да биде објавен во службен весник. Таа е процедурата насекаде. Тоа се случи во единственото возможно време кога тоа може да се случи. Дебатата дали требало за време на паузата на парламентот да се направи или не е секако излишна, заради тоа што со деловник паузата деловничка е пауза за пратениците за одмор и ручек. И ако тогаш секако парламентот работи и гласа, тоа може да биде апсолутно неделовнички, односно со деловник утврдена пауза не може да ја користите за носење на одлуки. Апсолутно немаше никакви дилеми дека единственото возможно време е кога завршува редовните седници на парламентот, на пленумот, а тоа е 18 часот, а пратениците во мнозинство има целосно деловничко право да продолжат. Тоа се случува и до ден денеска, да парламентот работи после 18 часот, така мнозинството одлучи да продолжи после 18 часот и донесе легитимна деловничка, законска и уставна одлука за избор на претседател на собранието. Ама нема записник. Што ги заклучува од страв салите? Сите досегашни сведоци тврдеа дека вие сте главна цел, главна таргет на напаѓачите. А вие денеска излеговте овде и дадовте прошка. После вакво на потресно сведочење, дадовте прошка. Јас сум верник граѓанин и мене и верата и родителите мои ме учеле да простувам и сакам да простувам, заради тоа што Македонија има потреба и од помирување, Македонија има потреба и од подавање на рака, Македонија има потреба, толку колку што ни е голема, фала му на Господ, добро и тоа, да биде поздружена, да биде попозитивна и да гледа напред. Но јас сум само Зоран Заев. Јас не сум ниту обвинител, ниту судија, ниту имам право да се мешам во процесите на македонското правосудство. Јас го кажав само она што го носам во мојата душа. Дали препознавте луѓе на страна денеска? Секако дека препознав. Секако дека препознав луѓе. Да.